Обвинителен предлог за членот на обезбедувањето на премиерот Христијан Мицкоски откако неговата сопруга го пријави за семено насилство. Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција соопшти дека по вербалната расправија во нивниот семеен дом, обезбедувачот физички ја нападнал неговата сопруга удирајќи ја по лицето и главата пред нивната малолетна ќерка, пошто ја фатил за вратот и започнал да ја дави. Со дејствијата на обвинетиот на оштетената и биле нанесени телесни повреди и предизвикана психичка вознемиреност. Оштетената успеала да се засолни во тоалет, а подоцна, додека со детето се обидувала да го напушти домот, обвинетиот и го одзел и оштетил нејзиниот мобилен телефон. Заедно со ќерката побарале помош кај соседка која ги примила во својот дом. Членот на обезбедувањето на Мицкоски доби 8 дена притвора. Обвинителството бара продолжување на мерката поради опасност од бегство, како и поради постоење реални околности дека може да го повтори делото. Тој се гони за кривичното дело телесна повреда. Доколку биде осуден, му се заканува казна затвор од 6 месеци до 3 години. Тој што ќе го стори делото од став 1 при вршење семејно насилство ќе се казни со затвор од 6 месеци до 3 години. МВР пред некој ден соопшти дека полицијата го апсила 39 годишниот обезбедувач на Мицкоски на 2 мај во 23 часот, откако неговата 37 годишна сопруга пријавила дека била физички нападната. Мицкоски изјави дека апсењето е доказ дека законот важи за сите, но дека случајот е мал престап пошто реагираа невладини организации. Тие посочија дека во МВР во 2025 година е забележан највисок број на пријавени случаи досега на семејно насилство, во просек по 19 пријави дневно. Ова е втор уапсен телохранител на Мицкоски. Минатата година беше уапсен Ангел Сарамаков, кој беше осуден на 1,5 година затвор за одавање службена тајна, но апелација ја укина пресудата и го врати предметот на повторно судење.